Кога одел на хадж, поминал покрај имам Ахмед ибн Хамбел, тој голем алим, и имам Ахмед му рекол, о Хатеме, ти си учен човек, како да се сочувам од луѓе ово? И како да се сочува од луѓе? Може некој да се сочува од луѓе? Пејгамбери не биле сочувани. Аллах што е господар на небо, кога Муса алейхиссалам му рекол, о Аллах, јас сум Муса со тебе кој разговарал, о Аллах, зачувај ме, заштити ме од устата на луѓето. Види, Муса, пејгамбер, бара од Аллах, о Аллах, заштити ме или врзи ги устите на луѓето да не го спомнуват моје име. Што моли Аллах? О Муса, тоа право не сум го дозволил за себе, камо ли за тебе. Како? Денеска луѓе го пцијат Господ, пак ги држи на земја. Не се кланјат на Аллах, се кланјат на крави, на телиња, некои не грият Господ, некои како се вратил од умрени, луѓе не веруват во Господ. И пак Аллах ги чува на земјава. И се каже, мене или тебе некој ќе не заштеди. И се Ахмед ибн Хамбел, учен човек, му вели на Хатеме, не знам, Хатеме, како да се сочувам од луѓе? Вика, со три работи. Кажи. Рече, да им даваш на луѓето, да не им земаш. Тешко е тоа. Да ги извршуваш твоите обврски кон нив, а да не очекуваш ти да ги извршуваат обврски кон тебе. Тешко е ова. И трето, да ги поднесуваш нивните малтретирања, нивните провокации, нивните зло, а ти да не им враќаш на зло. Па ја, тешко е. Лејте теслим, лејте теслим, лејте теслим. И пак овие работи ги правиш на луѓето, да им даваш, да не им бараш, да те вреќаат, ти да им враќаш со добро, да ги извршуваш твој обврски кон нив и да не чекаш ти да ти враќаат, лејте теслим и пак на крај нема да се сочуваш. Е, овој хатер,